Успешен старт на новата сезона има младите фудбалерки од женскиот фудбалски клуб Шарпланинка од Тетово. Тие на првиот турнир од женската младинска лига на Македонија забележаа две победи на првиот турнир кој се одржа во Македонски Брод. Тетовскиот клуб во младинското првенство учествува со две генерации. Фудбалерките родени 2002 и 2003 година го совладаа домаќинот Порече од Македонски Брод со 4:2. Марија Ническа постигна два погодоци, додека Анида Јахи и Деспина Паунович дадоја по еден гол. Генерацијата на фудбалерки родени 2004 и 2005 година беа подобри од Джиджи од Скопје со убедливи 9:0. Ера Емурли беше најрасположена за игра и постигна дури 5 погодоци, додека Албина Хасани беше стрелец на 2 голови. Поеднаш во листата на селците се запишаа Ангела Зафировска и Сања Чавдаровска. Се почна во најдобар ред за нашиот клуб, бидејќи со двете генерации извоевме победи. Со 2002-2003 победиме против Порече со 4:2 и со 2004-2005 генерација победивме со екипата на Джиджи од Скопје со 9:0. Кои се амбициите за оваа сезона? Исто како минатата година, да издвоиме пласман во финалниот турнир во најдобрите 4 екипи во Македонија, кои се во двата региона учествуваат, првите две екипи од двата региони, источниот и западниот регион. Но сепак за нас е приоритет да ствараме играчи квалитетни, да девојчињата да играат, да се дружат. Тоа е најважно за нас. Колку членови има фудбалскиот клуб Шарпланинка? Па моментално активни има 30 на фудбалерки активни кои редовно. На турнирот во Македонски Брод учествуваа по 6 екипи во двете конкуренции, а девојчињата од Шарпланинка моментно се на првата позиција и во двете групи. Ја играм на генерација 2001, 2002 и 2003. Ние играме со Македонски Брод Пројче и победивме 4:2 и тренираме многу. Па околу 5 месеци. А што направивте на турнирот во Македонски Брод? Победивте некого? Да, ние го победивме Джиджи 9:0. Даде гол на тој натпревар? Па не, баш, но затоа другите играчи кои што беа со мене во тимот дадоја гол. На која позиција настапуваш? Па први од почеток бев шпиц, па потоа малце играв одбрана. Вториот турнир од женската младинска лига, доколку дозволат временските услови, ќе се одржи во месец декември. Во спротивно, надпреварите ќе продолжат на пролет.